Завршен настан на проектот „Ние сме љубов“ се одржа денеска во Универзитетската библиотека во Битола. „Ние сме љубов“ е литературен, музички и танцов перформанс во организација на Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ Битола за деца и млади со посебни потреби. Деца од Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух, говор и глас и други проблеми во развојот „Кочо Рацин“ од Битола, лица со Даунов синдром и пречки во развојот кои се дел од Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост „Порака“, во соработка со деца членови на модерниот балет во „Анастасија Центар“. Направивме еден перформанс преку песна, танц, литература и да се представат едноставно тие нивни таленти кои што ги имаат и едноставно да направат некаков продукт од тоа дружење кое го имавме 3 месеци. Овој перформанс има за цел да ги обедини сите деца и млади преку уметничките изразни средства. Одбрана е темата љубов како основна нишка на постоењето која ги поврзува и испреплетува сите човечки битија. Кореографија и музички педагог во проектот е Стефанија Милевска, а раководител на проектот е Анастасија Милевска.